Македонската економија тоне, државата е во рецесија, а премиерот се фали дека сме биле најдобри во регионот. Наспроти, Европската комисија која ја коригираше прогнозата за падот на бруто домашниот производ за лани од 3,9 на 4,9%, Зоран Заев тврди дека блескаме, но без ниту еден конкретен аргумент. Економијата се движи во 2020-та, кога во цел свет има пандемија, ние имаме еден од најдобрите резултати во Европа, рече премиерот. Во 2020 година, кога во цел свет е пандемија, ние имаме едни од најдобрите резултати на европскиот континент. Платата расте за време на пандемија. Во овие години наназад за 60% е зголемена минималната плата. Наспроти тврденијата на Заев дека се живее одлично, граѓаните се мислат како да закрепат крај со крај. Тие пред камерата на Алфа се пожалија дека едве преживуваат оставени на себе. Тоа што Заев вели дека сме имале најдобри резултати во Европа, граѓаните велат дека може би е на сон, но во реалноста сликата била и повеќе загрижувачка. На финансиски план кој како ќе заработи? Премиерот се фали дека било супер, најдобри сме биле за време. Да, за него со неговата плата е супер, а со нашата не. За граѓаните тешко. Тешко. Да има мија с 90.000, 100.000 плата, ќе издржам. Ама со 10.000 не се издржува. А тоа премиерот добро го знае. Ама му е битен кокаино и марихуаната. Има луѓе кои што ја остана и без работа, и без хонорари кои што си ги добија редовно. Премиерот се фали дека сме биле најуспешни и добро сме се справувале со пандемијата. А, премиерот што ќе каже, јас да ви кажам многу одамна, не одамна и пред да дојде на власт не му верував, а сега па ич не му верувам. Искрено. Тоа поголем лажко во живот не јам видено. Тешко се живее, нема доволно пари. Не знам што да кажам, кризно време. Премиерот се фали дека сме биле најуспешни во регионот за време на пандемијата. Па не знам дали е така. Не знам дали е така, ама се усекиот и нема пари. Значи не е како што кажуваат? Па не е баш така. Телевизијата више ни е дошла преко глава. Со пари тешко? Па нормално. Така дојде времето, издреве сите тоа да осватиме. Ќе осеќа за 80% луѓе се сиромашни. Во очекување на петтиот пакет антикризни мерки за спас на стопанството и граѓаните, Агенцијата за вработување регистрирала над 6200 фирми кои ставиле клуч на врата, а 17000 луѓе останале на улица. Ваквите бројки за бизнисот се загрижувачки. Според економистите, ако во земјава час поскоро не се почне со вакцинација, стопанствениците не веруваат дека владата ќе го издржи ударот, а фирмите ќе тонат уште повеќе.